Денес е последен рок за пријавување на фудбалски екипи за еден од најголемите традиционални турнири во мал фудбал Владко Петров, кој годинава ќе се одржи по 23-ти пат во Чардаклија. Жребувањето ќе се изврши во училишната зграда во Чардаклија, за што сите екипи од наша страна ќе бидат дополнително информирани. Бројот на пријавените екипи оваа година, заклучно до овој момент, е 18, но очекуваме во текот на денешниот ден да има и уште пријави. Во текот на наредните денови ќе биде направен распоред за натпреварите, а отварањето на турнирот е закажано на 14 јуни, петок, во 20 часот. Наградниот фонд на меморијалниот турнир ќе изнесува 210.000 денари, од кои за прво место 110, второ 55, трето 30.000 и четврто место 5.000 денари. На турнирот се предвидени и индивидуални награди за најдобар стрелец, најдобар голман, пехари, плакети, признанија и уште многу други изненадувања.